Денеска во Стопанската комора ќе имаме јавна дебата за два важни документа, подзаконски акти кои што произлегуваат од Законот за енергетика. Тоа се подзаконските акти, Правилник за обновливи извори на електрична енергија и Уредбата за обновливи извори на електрична енергија, кои што ги носат на предлог на Министерството за економија, ги носат тие документи, владата ги донесува на Република Македонија. Денеска на оваа јавна дебата ќе ги слушнеме мислењата на сите чинители во овој сектор. Многу е важно да кажеме дека Законот за енергетика е максимално поддржувачки кон обновливите извори на енергија во Република Македонија. Тие се тие кои што треба да бидат иднината и во Македонија, а вкупно и во светот, согласно новите енергетски трендови и новата енергетска транзиција. Практично се воведува во Правилникот за обновливи извори на електрична енергија нова категорија, а тоа е корисник производител. Тоа значи дека секоја куќа и секое домаќинство и секоја мала компанија во Република Македонија може да стане покрај потрошувач на електрична енергија и производител на електрична енергија од фотоволтаици или мали ветерни електрани, додека во делот на уредбата се воведуваат, значи, нови правила на премиум тарифи, а тоа е, значи, практично врз база на аукција, врз база на пазарна економија, ќе се овозможи градење во иднина на сите фотоволтаични електрани и ветерни електрани во Република Македонија, така како што е во светот. Сите вие сте сведоци дека Македонија, како една од земјите која што има исклучително висока радијација на сончева енергија, многу малци има изградено фотоволтаици. Тоа беше точно затоа што законот имаше лимит од 18 мегавата инсталирана снага во фотоволтаици, кој што беше многу одамна исполнет и тоа го блокираше целиот процес. Со донесувањето на овие подзаконски акти, практично го деблокираме процесот на градење на фотоволтаици и најавуваме дека владата ќе биде посветена кон интензивно градење на обновливи извори на електрична енергија, пред се, значи, фотоволтаици и ветерни електрани. И тука најавуваме, значи, дека ќе детерминираме државно земјиште на кое што ќе овозможиме веќе урбанизирани парцели да бидат пристапни на пазарот за градење на фотоволтаици до 200 мегавати инсталирана снага, која што за нашата држава со конзумот кој што го имаме значи сериозен енергетски потенцијал.